Жители од гостиварската населба Бањешница денес излегоа покрај каналот за наводнување кој поминува низ нивната населба, јавно да реагираат за проблем што ги засега. Револтирани се што во каналот се слеваат фекални води, се шири нечистотија и непријатна миризба. Велат, така било долго време. Бараат да се исчисти, санира и да нема повеќе истекување на фекалии. Па еве, смрди ова. Нон-стоп. Све каналите од Фазанарија, од Циглана, све овде иде. Треба да се прави ова. Прие беше ова само за ниве каналот, вода што води. А сега све канализација овде. Цела се смрди овде. Не може да се живи овде. Тоа е најважно, најпроблеми. Преку 500 куќи има. Више од 500 куќи има овде. Да. Нон-стоп имамо проблем ние овака. Нон-стоп, не може на бавче, не може деца да пушат, да се играат. Нон-стоп смрди овде. Нон-стоп имамо проблем ние. Тоа е могуше да изаѓе канализација на На улица. На улица. Па има негде у светот ова проблем. Проблем. Да не има негде у светот овај проблем што е код нас овде. Цела Фазанарија канализација дојде испред врата. Тоа не знам како. Треба каналите, треба све ова да се прави. Граѓаните покажаа и документ со потписи кој го доставиле до општина Гостивар, со кој бараат комуналното претпријатие да го исчисти коритото на каналот и да се обезбеди каналската мрежа. За став околу проблемот се обративме до јавното претпријатие Комуналец. Директорот Исак Лазами рече дека одржувањето на каналот не е во нивна надлежност, но два пати годишно нивни екипи го чистеле. Во одговорот подвлече: Иако не сме надлежни за одржување на каналот за наводнување, тоа е под ингеренции на водостопанство. Ние како претпријатие два пати во годината сме вршеле чистење на тој канал, од старите касарни до Малотурчане. И повторно ќе излеземе во пресрет на граѓаните и ќе го исчистиме. Што се однесува до слевањето на фекалните води, веќе е изготвена физибилити студија за фекална мрежа и се подготвува проект, кој предвидува поврзување и на населбите Циглана 1 и 2. Тука зборуваме за долгорочно решавање на проблемот.